Почитувани присутни, почитувани граѓани на Македонија. Во текот на денешниот ден на гласање беа забележани огромни нерегуларности, индиции за подкуп на гласачи, партиско агитирање, притисоци, закани и уцени од униформирани и од неуниформирани лица, физичка пресметка, информации за организиран бугарски воз, односно ставање на однапред за окружени ливчиња. Гласачки ливчиња од едни општини носени во други со цел да се извадат ливчиња од тие гласачки места, да се спроведе бугарски воз. Уцени во земјоделци, вработени во државната администрација. И на сето ова, огромен молк од полицијата, кој е активен соучесник во овие фалсификувани избори. Рано изутрина беше грубо прекрашен изборниот молк. Денот започна со илјадници флаери, кои се дел од црната и лажна кампања на СДСМ, расфрлени по домовите во кисела вода, Газибаба, Бутево. Информациите се дека приделењето полицијата е најверниот чувар на активистите кои ги делеле флаерите. Во кисела вода видовме како таткото на кандидатот за градоначелник од СДСМ јавно порачува дека сега биле власт, можеле 1100 луѓе да избркаат од работа, и тоа луѓе од Драчево, доколку не гласаат за СДСМ. Најдиректна уцена и закана. Медиумите и нашите активисти од терен јавија и за подкуп на гласачи кои е забележани во населбата Визбегово, во Бутево, каде лично председателот на СДСМ во Бутево, Петковски, делел прехранбрени намирници во насока на подкуп на гласачи. На медиумите се појави видео снимка од Штип со објаснување дека се врши организиран подкуп. Човек кој важи за близок до СДСМ си дели пари, што упатува дека врши подкуп на гласачи по ваквиот. Полицијата во текот на целиот ден не преземе ништо за расчистување на овој случај. Во текот на денешниот ден регистриран е и спречен обид за бугарски воз во општина Чаир, каде постар човек бил спречен при изнесување на гласачко ливче од изборното место. Исто така, гласачко ливче од Газибаба е пронајдено на гласачко место во Штип. Методологијата им е разработена. Однапред за окружени ливчиња им се давале на подкупените гласачи, кои истото ливче го ставале во гласачката кутија, а го ваќале празното ливче, дадено од страна на комисијата, со цел истото да биде заокружено од лицата од СДС и така да продолжи кругот на фалсификатот. При предавањето на празното ливче, подкупените гласачи ги добивале ветените пари. Во училиштето 25 мај во Скопската населба Синјелич, општина Газибаба, припадници на полицијата отворено агитирале да се гласа за СДС. Во општина Македонска Каменица, денес припадници на полицијата заедно со братот на кандидатот за градоначелник од СДС, кој не е вработен во МВР, запирале возила на патот кон селото Дулица и ги пропуштиле само оние кои изјавиле или ги препознале дека носат гласачи на СДС. Во општина Новаци, припадници на полицијата заедно со активисти на СДС и директорот на Битолскиот затвор вршеа притисок врз гласачите. И велеле дека доколку не гласаат за СДСМ, цитирам, ќе ве снајде лоша судбина. Во Бутел, како што пренесува медиумите, личниот телохранител на Заев, заедно со припадници на полицијата, вршеше притисок врз гласачите и правил тензија пред избирачкото место. Исто така, во Бутел видовме видео снимка каде советник од СДСМ, неуниформиран полицаец и активисти на СДС, отворено се закануваат на граѓани со цел да не излегуваат на гласање. Групно гласање беше забележено во Сари, масовно. Во кавалеричките села Дреново и Ваташа, припадници на полицијата ги заплашувале граѓаните да не излегуваат на гласање. Во текот на денот, председателот на СДС во Кавадаци, пред избирачкото место Слога, нападнал активист на ВМРО-ДПМНЕ, кој бил наблюдувач на избирачкото место. Виница денес
никогаш не паметала повеќе полиција, вклучително и специјални полициски сили со полно наоружување како што тоа беше денес. Ова што се случуваше денес не ни изненади, затоа што целата изборна кампања беше во знакот на организирање на криминални избори. СДС уште во почетокот на првиот круг на кампањата покажаа дека не планираа да спроведат фер и демократски избори. СДС покажа дека не сака да им дозволи на граѓаните слободно да изразат својата волја. Меѓу двата изборни круга, полицијата го премолчи и сведоштвото на брачниот пар од Демир Капија, кој беа жртва на закани со убиство од страна на активисти на СДС во собствениот дом. Само затоа што кај нив на гости бил кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН. Полицијата молчи затоа што е под директна насока на врвот на СДС. Вчера и завчера активисти на ВМРО ДПМН од Чешиново и Облешево и од Зрновци беа повикувани на информативни разговори во полициска станица, без наведен основ зошто тоа се прави. Се забележа полнење на кутии во со однапред заокружени ливчиња на СДС со така наречениот метод на бугарски воз. Па така гласачко ливче од Карапош беше најдено во Охрид. Ливче од Велеш беше најдено во Струмица. Од Вравчиште во Гостивар, а во Гевгелија, во избирачкото место 334, во записник на крајот од гласањето беше евидентирано дека недостасува по едно гласачко ливче од листата за градоначалник и советници. Истото се случи и во избирачкото место во Русиново, Беровско. Додека пак во Ресен, на избирачкото место во градот, се забележени две гласачки ливчиња со ист серијски број, што укажува дека биле испечатени двојни гласачки ливчиња со цел полнење на кутиите со однапред заокружени ливчиња на СДС. По самото завршување на првиот круг од гласањето, видовме пукање со огнено оружје на партиски собир во Шутор Ризари, случај кој досега не е расчистен од страна на полицијата. Следеше сликање на активисти на СДС со огнено оружје пред партискиот штаб во Бутел, случај за кој МВР до ден денес не се произнесе. Беше извршен напад со нож врз председателот на партијата ГРОМ, Стефче Јакимовски, од страна на лицето Есет Рахич, кој по нашите информации формално треба да е се уште во куќен притвор поради случај трговија со дрога, но тоа не е пречка тој крвнички да се пресметува со Јакимовски и луѓето околу него. Медиумите објавија фотографии како се делат прехранбени намирници во ромското маало Тризва, како се подкупуваат гласачи во Неготинско, но и на други места. Во Газибаба, во село Виниче и во селото Булачани, активисти на СДС вршеа подкуп со делење на дрва за огрев. Додека едно лице, познат активист на СДС од Јурумлери, отворено нудело и давало подкуп кај дел од населението. Медиумите го објавија името на ова лице од Јурумлери, но ниту полицијата, ниту обвинителството досега се имаат изјаснето, ниту пак истото го повикаа на информативен разговор. Во штивските населби, Три Чешми и Баби, населението кажуваше дека секој ден доаѓале луѓе од СДС и нуделе пари, а тарифата се движела од 1000 до 3000 денари за глас за кандидат од СДС. Пред изборите добивме информации како во Скопско Тавталиџе активисти кои се представуваат дека се од СДС и кои нудат пари за гласање на граѓани. Сумите се движат од 3 до 5000 денари во урбаните средини. Информации за директен подкуп. За Крива Паланка имаме забележено случај на делење на зејтин и се изнесува од полициско возило, а за возва се бара гласање за СДС. Во Крушево имаме забележено случај каде се нудат дрва за огрев, а за возва се бара да се гласа за СДС. Во Кочани беше приведен наш кандидат за советник без било какви докази, без било какви аргументи. Во Шуто Ризари имавме скршен череп на градоначалник и кандидат за градоначалник, а во Кичево е убиен носител на советничка листа. Убиен. А на ова, ако се додадат монтираните пријави против кандидатите за градоначалници на ВМРО ДПМН, кои се поднесуваа како од ракав за смешни и неиздржани работи со цел да се исплашат или уценат, случаите на притисок врз администрацијата, земјоделците, јасно е дека имаме целосно заробена држава. Дел од инженерингот
дел од планот за втерување стравка и народот беа и секојдневните активности на СЈО, кое беше максимално активно во текот на целата изборна кампања. Поактивно отколку во времето до 30 јуни, кога имаа законско право да се активни. Сега, иако без законски основ, иако работеки вон закон, хара каде ќе стигна со цел да ги заплашат и пасивизираат голем дел наши членови и подржувачи, испраќајќи порака дека ако продолжат да се активни и кон нив ќе има репресии. Особено сега, во услови кога судството е заробено, кога тие се преплашени за себе, имаме судии кои не се подготвени да се спротистават на било што, колку и да е тоа правично. Апсењето на Едмунд Темелко, кој ниту избега, ниту планира убегство, иако ако сака може да го направи, освен што е притисок врз него, да го скршат неговиот дух и да го натераат да прифати се што ќе побараат од него, е истовремено и порака до сите патриотски настроени граѓани и пред се македонци, што ќе ги снајде ако продолжат да се борат за својата земја и ако имаат патриотски пориви. Тој беше уапсен во текот на изборната кампања. Кривичните пријави за голем број наши градоначалници и кандидати за градоначалници во текот на изборната кампања и без никаков сериозен основ поднесени, беше обид не само да се деградираат и да се отсрнат пред гласачите во очи на гласањето, туку и да се испрати порака до пошироката јавност, но пред се до нашите активисти, дека е добро да се попасивни или да се повлечат, бидејќи ако градоначалникот и кандидат за градоначалник добил кривична пријава во тек на кампањата, тога што останува за другите кои немаат никакви функции и моќи? Тоа беше валкана психолошка борба за втерување страв. Инаку, имавме кривични за градоначалници од типот дека не ја осигурал зградата, која платената револуција ја обои, па потоа чистењето на зградата се платило од буџетот на општината, а не од осигурителната куќа. Значи, нема одговорност за оној кој незаконски оштетувал државен имот. Затоа, обвинителството молчи, бидејќи е заробено и под партиска капа. Но има одговорност за градоначалникот кој не го осигурува објектот од фарбањата на платениците од така наречената шарена револуција. Док градоначалник доби кривична пријава дека наводно некогаш отишол на службен пат со службено возило, а заборавил сам на себе да си подпише налог за службено патување. Трет градоначалник доби кривична пријава дека наводно неговата приватна градежна фирма под изведувач, подобиен тендер на главниот изведувач, почнала малку порано да изведува со градежни работи, неколку дена пред да се подпише договорот. И со тоа никому не направила штета. Можела единствено само на себе да се направи финансиска штета, доколку евентуално не се случи договорот. Вакви и слични се и останатите кривични пријави на десетина градоначалници од нашите редови. Важно беше да се пушти кривична пријава и да се говори за тоа. Ем тие да се оцрнат, ем да се втерува страв кај нашите активисти и подржувачи, дека ова е време на кривични пријави и обвинени и дека секој може да го снајде истата судбина ако е наоѓа власта со својата активност. Нови кривични пријави на кандидати за градоначалници во периодот кога се уште како партија правевме селекција на кандидатите, предходеа закани дека ќе добијат кривични пријави наши потенцијални кандидати за градоначалници, при што неколку од нив подлегнаа на заканите и ни информираа дека иако првично прифатија кандидатура, потоа се откажаа откако ги посетила партиска делегација на СДС и ги информирала што ги чека ако се нафатат да бидат кандидати за градоначалници на ВМРО-ДПМН. На некои, следејќи ги анкетите, им отидоа им превентивно уште пред да им понудиме кандидатура. Исто така, со закани, најчесто со кривични пријави и обвиненија, и дел од нив во самиот почеток се откажаа. Дел од нив кажувајќи ни искрено и зошто. На нашиот коментар, дека немаат ништо сторено и не треба да се плашат, одговараа: па не ли гледате дека е лудо време и не треба да си виновен за да одговориш, за да одговараш и да бидеш притворен или осуден. Тоа е крајна злоупотреба на власта, која никогаш досега ја немало во Македонија. Во оваа кампања имаше систематски и организиран притисок врз голем број наши председатели на местни комитети низ целата држава. Нешто што во вториот круг зајакна,
Најчесто со заплашување, со уцена или друг вид на притисок, а во правец на нивно пасивизирање. Вакви притисоци и закани се вршија и врз многу наши влијателни активисти и членови, но и други граѓани. Ова беше осмислена, организирана и систематска операција за нечесно добивање на изборите, со максимална употреба на полицијата, но и на други државни институции, како инспекцијски служби и слично. Покрај заканата, директно кон наши членови и активисти, како и кон обични граѓани, и покрај користењето на полицијата во партиски цели, сосема јасно е дека во овие избори, во партиска функција, под притисок беа ставени и обвинители и судии, кои пред се, заради страв за себе, изрекуваа се што се бараше од нив и планираат и така да продолжат. Истовремено, истата методологија на уцена и втерување страв беше применета кон медиумите. Дел од нив подклекнаа на притисокот и реше си да не информираа во јавноста што се случува на теренот, а дел од нив, кои не подлегнаа, веќе подолго време се под прогон, полициски, обвинителски и судски, и планираат и со овие работи да продолжат. Е, ова е заробена држава. Тие кои бараа повеќе демократија и свобода, покажаа дека се најголемите душмани на свободата и на демократијата. Почитувани граѓани, како што кажа во едно моје неодамнешно интервју, дел од гласовите кои ВМРО ДПМН ги доби на преходните, а не ги доби на овие избори, се заради одредена разочараност или утина на наши традиционални подржувачи. Заради нивната проценка дека се направени некои грешки и слично од централното или од локалното раководство на партијата и некои нивни незадоволства поврзани со поединци од нашата партија на различно ниво. Но тоа е еден дел. Нашата партија во наредниот период ќе треба да направи длабинска анализа, истражување и се што е необходно, или да се исправат тие грешки, или доколку не се грешки, а биле разбани како грешки, истите да се објаснат на начин кој ќе оцениме дека е најсоодветен. Исто така, за евентуалните грешки, откако ќе ги имаме сите анализи и информации внатре во партијата, ќе оцениме одговорноста и ние од тоа не бегаме. Но, во Македонија, денес, немаше избори. Македонија денес се соочи со екстремно недемократски поход. По секоја цена, СДС и ЗАЕФ, да добијат некаков си легитимитет кој е потребен на некого. За почеток на операцијата за редефинирање на државата по сите основи. И Македонија денес се соочи со најнов жесток напад да се сози и уништи ВМРО, односно да се уништи имунитетот на македонците и способноста и волјата да си ја одбранат својата држава со државност и државни карактеристики какви што ги знаеме во моментов. Нови избори, ВМРО ДПМН се соочи со двоен противник. Првиот е СДС, кој е легитимен наш политички противник и кој лесно ќе го победиме во фер и демократски услови. Најголемиот политички противник на ВМРО ДПМН на овие избори беше полицијата, која директно, непосредно, жестоко и брутално се ангажираше во партиски цели и интереси на СДС, како и раководителите на целокупниот државен апарат, кој вршеше дрзок и нечовечки притисок врз администрацијата, врз земјоделците, социјално ранливите категории, па дури и врз наставниците и лекарите кои треба да се интелектуалното јадро на оваа држава. Македонската полиција, која секогаш ја имаше нашата почит и подршка, и која и понатаму ќе има нашата почит и подршка, за жал, падна на испитот. Заради прифаќањето на еден дел од полицајците, не сите, еден дел од полицајците, да одработат партиски, падна на испитот целата полиција. Таа падна под жестокиот притисок на една партиска врхушка, која е инсталирана во МВР и представува класична партиска полиција, класична СС бригада на Заев и Спасовски. Ние ги знаеме сите, околу 300 лица, кои се дел од оваа инсталирана врхушка и партиска полиција, и која го спроведе овој заговор, со кој се осквернави македонската полиција, што беше можеби и нечија цел.
Партийски полицайци на СДС, скверневајќи ја полицијската униформа, брутално се конфронтираа со македонскиот народ. Ние ги знаеме сите овие лица кои ја киднапираа полицијата. Сите се уредно документирани. И по враќањето на ВМРО на власт ќе се соочат со санкции согласно закон. Македонскиот граѓанин не заслужува ваков третман, вакво понижување и вакво изборно насилие. Во Македонија се случија мафијашки избори. Криминалци во партиска служба во спрега со државниот апарат. Кој што да каже, кој што да опонира, кој што да го нападне овој мој говор, зашто су свесен дека ќе се случи, затоа што тоа е дел од одработувањето на медиумската машинерија на СДС. Што и да прават, колку и опција да напише најпофален извештај, колку и да добиваат пофалби од меѓународната заедница, на секој еден граѓанин во оваа земја, потенцирам на секој еден граѓанин, му е јасно, совршено јасно, дека фер и демократски избори во Македонија немаше. Имаше закани, уцени, притисоци и огромен подкуп. А со тоа, а со сето ова, и еден вид терор врз граѓаните во правец на нечесно добивање на изборите. Не само нашите активисти и членови, туку и членовите на извршниот комитет на партијата, на централниот комитет и пратениците беа секојдневно на терен и го констатираа истото во директна комуникација со илјадници граѓани. И на најжестоките членови на СДСМ, за кои сакам да кажам дека имаат нашата почит како противник, им е јасно дека е дека ова е насилие врз еден народ и дека денес ние од ВМРО, нивните комши и сограѓани, можеби и нивните роднини и пријатели, сме жртви на едно насилие, ама се свесни дека тркалото се врти и сигурно не се срекни со ова што нивната врхушка го прави. И сигурно и покрај еуфоријата, сепак се прашуваат што ќе биде кога ќе дојде време за сведување на сметките. Веднаш ќе им кажам, нека не се плашат. Никој нема да ги допре нив. Никој нема да допре некој човек кој се огрешил, ама инсталираните марионети од нивната врхушка, кои се организатори на ова невидено државно насилство, ќе сносат одговорност. Ќе одговара затоа што ова не беше само силување на демократијата. Ова беше брутално силување на државата Македонија. Тие дела не застаруваат. Тие секогаш ќе бидат во колективната меморија на македонските граѓани, во луѓето, во семејствата. И кога е така, неминувно е дека правдата ќе дојде и правдата ќе биде задоволена. Еден од нас ќе остане. Еден од нас да остане. Еден од ВМРО да остане. А ќе останат и повеќе, бидејќи немате сила да не уништите сите. Еден да остане. Ќе ја врати правдата и ќе им ја донесе правдата каде и да се наоѓаат. Заев и СДС сакаат да лапнат преголем залак, ама ќе си ги скршат забите. Оваа битка доправа почнува. Во ситуација кога се гази државата, кога се силува демократијата, кога се врши изборно насилие, во отсутство на било каква реакција на органите да се заштити граѓанинот и државата, ние сме принудени да се самоорганизираме и да се бориме. Нашата борба е света должност, бидејќи се бориме за правда. Ние не сме причината за оваа битка за Македонија. Нашата акција е само реакција на изживувањето кое го прави една хунта, која е насилно донесена на власт. Тие ја отворија оваа врата. Ние не сме причината за битката, ама ние сме средство со кое што Македонија ќе победи. Од утре ќе бидеме сведоци на една нова пеколна тура на нови изживувања, нови малтретирања, спектакуларни акции на партиската ЕЦС полиција, заапсење на политичките противници, носење на лица во притвори и затвори, затоа што тие мислат дека на тој начин ќе не скршат, дека сега е време да го решат ВМРО, пред да ја решат Македонија. Се лажат. Ние ќе издржиме. Ние не се плашиме од вашиот терор. Ние сме ВМРО и ние ќе го поразиме тоа ваше насилие. Ние разбираме дека историјата има циклуси и се повторува. Дека дел од нашата епопеја подразбира и да бидеме и шиканирани, и да бидеме оцрнети, клеветени,
бркани од работа, тепани, притворани, затворани, убивани. И ние смело влегуваме во оваа мисија, не стравувајќи ни за момент за нашиот живот. Ние сме навлечени на Македонија. И таа љубов, вреди. Таа љубов Заев не може да ја разбере. Таа љубов вреди, вреди и жртва и саможртва. Вреди да се бори за Македонија. Ако ние не се бориме денеска, утре вие, почитувани граѓани, и оние кои не подлегнавте, и оние кои подлегнавте на притисоците и понудите, утре и вие ќе бидете жртва на теророт на хунтата на Заев. Ова изборно насилие само ќе се зголемува, бидејќи мисла дека се недопирливи и се влезени во неоснован и неправилен триумфализам. Нашата борба е и борба за вас. Сакам да објавам дека заради изборно насилство и силување на демократијата и силување на државата, заради констатирани, евидентирани и документирани изборни нерегуларности, заради бруталниот терор што се вршеше во овие пет недели, заради нечовечките закани, бруталните притисоци, масовниот подкуп, заради кривичните дела кои ги направија во изборите и согласно одлуката на извршниот комитет, ВМРО ДПМН не ги признава овие избори. И нема никогаш да ги смета за фер и демократски избор. Покрај тоа што не ги признаваме овие избори за фер и демократски, ВМРО ДПМН е бара итно враќање на демократијата и достоинството во земјата. Бараме. Прво, организирање на предвремени парламентарни избори согласно пражинскиот модел. Согласно пражинскиот модел, кои ќе бидат спроведени од техничка влада на исти начин како што беа организирани парламентарните избори на 11 декември 2016 година. Ајде Заев, ако си толку силен и јак, додиме на избори. Ако ние можевме да спроведиме избори по овој модел, најмалку што можеше и ти да се согласиш, додиме на избори по истој модел. Второ, итна смена на директорот на Агенцијата за аудио, визуелни и медиумски услуги и избор на директор на оваа значена институција по предлог на опозицијата. Трето, оставка од председателот на Државната изборна комисија, Александар Чичаковски, враќање на старото законско решение и избор на председател на ДИК од редовите на опозицијата, бидејќи под плаштот на независен експерт, всушност се инсталираше личност, која не работеше правично и честно туку по инструкции на друг. Четврто, итна истрага и вештачење со наше учество на уредите за прислушкување на УБК, заради основано сомнение дека полицијата врши прислушкување на најмалку 100 лица од редовите на ВМРО ДПМН. Пето, итно и без пролонгирање, завршување на судењето за случајот подкуп, во кој Заев на очиглед на целата јавност бара мито во висина од 200.000 евра. Шесто, основање на специјално јавно обвинителство, кое ќе има ингеренции за расчистување на изборните нерегуларности од изборите во 2016 и изборите во 2017 година, како и на злоупотребата на целиот државен апарат во изборни цели за овие избори. Седмо, откако се виде дека масовно се освободуваат сторители на тешки кривични дела, бараме итно освободување на лицата кои се во притвор и прекинување на процесите против сите граѓани за случувањата на 27 април 2017 година. Ајде да видиме
кој е за демократија, за правда и свобода, а кој не е? Кој е силен, а кој не е силен? Кој е во право, а кој не е во право? Ако Заев има барем минимум доблест и човечко достоинство, треба веднаш и без одвагање да ги прифати сите овие 7 точки. Подаваме рака пред да е предоста. Македонија оди во лош правец, а хунтата на Заев ја турка во опасно сценарио, во сериозни ризици и во големи опасности.